Идните средношколци во Струмица најмалку интерес покажале за тригодишното образование за занимањата месаро-преработувач, пекар, поледелец, конструкциски механичар, ракувач на машини и тесар, армирач, бетоничар и за нив не се пријавил ниту еден ученик, вели директорот на Средното училиште Никола Карев, Драган Јанков. Моменталната состојба е таква: во првото пријавување, во првиот уписен рок, има многу помал број на ученици запишани во тригодишното образование, има неколку профили каде што нема пријавено ниту еден ученик, меѓутоа има профили каде повторно во тригодишното, каде што има пријавено доста ученици. Еве, на пример, нема ниту еден пријавен ученик во профилот автомеханичар, каросериски механик, односно конструкциски механичар и инсталатор за греење на климатизација, тоа е во машинска струка, нема ниту еден ученик пријавено, додека во автомеханичар, каросериски механичар има пријавено 26 ученика. Во електротехничка струка за електромеханичар има само пет ученика, додека во електромеханичар за компјутерска техника и автоматика има 27 ученика, значи во овој профил од трогодишно образование има пријавено доста ученици. Исто така нема пријавено во сообраќајна струка трогодишно образование, ракувач на машини за пренос на материјали, тоа е дуално образование, и тесар, армирач и бетонирач во градежна геодетска струка, исто така дуално образование, нема пријавено ниту еден ученик. Значи, тоа се во дуалното образование два нови профила и малку е чудно што нема интерес, иако во овие профили учениците ќе добиват стипендија 9 месеци од по 3500 денари, меѓутоа моменталната состојба е таква и се надеваме дека во второто пријавување барем ќе се пополнат барем по десетина, 15 ученики во овие профили, бидејќи имаме доста ученици кои не се запишаа во четиригодишните, односно отпаднаа, така да се надеваме дека некои од овие ученици кои отпаднаа ќе се запишат во овие профили. Најголем интерес пак има во четиригодишното образование за образовните профили медицинска сестра, физиотерапевтски техничар, фармацевтски техничар, техничар за патен сообраќај, електротехничар за КТА, машински техничар за моторни возила и во гимназиското образование за природно-математичко подрачје. Ова е констатирано по првото пријавување во трите средни училишта во Струмица, кое траеше од 14 до 17 овој месец. Од вкупно пријавени 638 ученици во првиот уписен рок се запишале 586 ученици, а има 685 слободни места во средните општински училишта Јане Сандански, Никола Карев и Димитар Влахов. Второто пријавување за упис во средните училишта ќе се врши на 23 и 24 јуни, а третото на 30 овој месец.